Полицијата потврди за Канал 5 дека слики од девојки од Јавна Соба на Телеграм се објавуваат на популарни порнографски сајтови, но и од и секторот за компјутерски криминал реагира и истите се отстрануваат. Дека сликите шетаат на интернет страници за возрасни потврдува и еден албум прикачен од непознат корисник, а меѓу фотографиите има и телефонски броеви од профили на девојки оставени на социјални мрежи. Истрагата за Јавна Соба и натаму трае. Од обвинителството последно е дека го чекаат вештачењето на телефонот на креаторот на групата со кодно име Медо. Неизвестно е колку ќе помогне ако од правилата на игра на Телеграм е познато дека кога креаторот го брише профилот, автоматски исчезнуваат и сите контакти поврзани со членовите од групата. Македонската полиција според информациите на Канал 5 и натаму чека одговор од Телеграм, кои се телефонските броеви на лицата која водеа комуникацијата во групата Јавна Соба, одобруваа споделување на порнографски слики од жени па дури и малолетни девојки. Од МВР ме брифираат дека засега им е познат креаторот со кодно име Медо и уште еден администратор, но енигма за македонската полиција остануваат уште еден администратор и двајца модератори. Петорица се клучни во истрагата на македонската полиција. Досега собрани се доказен материјал 1100 порнографски фотографии, од кои што 15 се детска порнографија. Па според тоа, истрагата опфаќа две кривични дела: злоупотреба на лични податоци, дело за кое што е предвидена казна затвор од 1 година, и дистрибуција на детска порнографија, дело за кое што е предвидена затворска казна од најмалку 8 години. Полицијата заради ефективност на истрагата побарала и меѓународна правна помош, а истата се одвива и оперативно. До секторите низ земјава примени се 5 жалби од девојки кои се препознале на злоупотребените фотографии. Според компјутерските познавачи, тешко дека Телеграм ќе соработува. Исклучок прави единствено во спречување на тероризам. Иако групата е затворена, ние знаеме кои се луѓето кои што биле внатре во групата. Значи ги знаеме тие што биле администратори, никнејмот го знаеме. Е сега проблемот е да најдеме кој стои зад никнејмот. А тоа како би можело да го направиме? Ако Телеграм ни даде врска меѓу телефонскиот број и никнејмот. Меѓутоа тоа е тешка работа. Телекомите имаат регулатива по која што Know Your Customer се вика, по која што мора да знаат секој телефонски број кој што го имаат издадено, со кого е поврзан. И тука е апел имаме до граѓаните да не позајмуваат сим картички на други лица, бидејќи ова може да се случи. Јавна Соба, пред да биде откриена во јавноста, броела околу 8400 членови. Групата повеќе не е активна. Историјата на скандалозната група почнува на Инстаграм под име Бадиалџи и брои 1000 контакти. Откако Facebook ја блокира, групата се префрла на Viber. Тука за прв пат се појавува креаторот со кодно име Медо. Набрзо и Viber ги брише од интернет просторот, па се вдомуваат на Телеграм, мрежа која нуди за гарантирана тајност во комуникацијата.